Додека ние се прашуваме што да вечераме, Мартина Димовска размислува како да јаде во безтежинска состојба. Таа е аналогна астронаутка, магистар по вселенски науки и доказ дека жените од Македонија не само што можат да сонуваат големи соништа, туку и како да ги лансираат во орбитата. Ако можеш да земеш еден лик од поп културата, кого би одбрала и зошто? Дейвид Боуи, затоа што од секогаш сакал да ја посети Вселената, дури има пишувано писма на НАСА за да го селектираат да полета и сигурна сум дека неговата музика би била многу креативна кога би се вратил назад. Сигурно движење на луѓе, на цивилизација или пак природа. Што би понела во Вселената што е комплетно бескорисно, но ти значи многу? Мојата плишана играчка Октопод. На Марс. Ако можеш да пратиш една порака во земјаните, што би пишала? Дека сме вид што е многу љубопитен и што сака да истражува и дека доаѓаме во мир и ако ја прочитат оваа порака или ако ја слушнат, дека не се сами. Чувствуваш ли дека ја поместуваш границата со тоа што си жена од Македонија во Вселената? Ако порано беше кринж да сакаш да станеш астронаут, денеска мислам дека тоа веќе не е така и многу девојчиња доаѓаат и почнуваат да веруваат дека и тие може да чекорат по мојот пат затоа што сум издржлива по истиот. Дали некогаш ти рекле ова не е за девојки? Ми рекли многу полоши нешта од тоа и многу ми е мака што доколку си поразличен во нашето поднебје, многу често можеш да бидеш исмеван и навредуван. Вселенските технологии и иновации се насекаде околу нас и навистина истражуваме кон Вселената, меѓутоа со цел да ја заштитиме и презервираме нашата планета и нашиот човечки вид. Ако Македонија испраќа вселенски брод, што би ставила како наш символ? Може би некои елементи од кокино, меѓутоа Македонија има доста убави автохтони, интересни работи, како на пример македонското сонце, македонскиот рис, охридскиот бисер и така натаму. Веројатно од Daft Punk, Get Lucky или Around the World. Доколку можеш да дадеш име на една звезда, како би се викала? Веројатно би искористила некоја латинска верзија на моето име, затоа што се надевам дека некако би ја открила таа звезда или пак тој астероид и би била нешто во смисла на Мартиниум, Мартина е нешто такво интересно што ќе потсетува, или Мартинка, можеби што ќе потсетува им на моето име на нашите корени. Доколку условите се оптимални и имаме се што ни е потребно, би останала да развивам некакви си програми, меѓутоа доколку не се оптимални, а можам да ја посетам, а се сепак безбедни, би пошла и би се вратила да ја развијам наредната програма што ќе оди натаму. Доколку си пионер и сам го одиш патот, ќе биде навистина тежок и ќе се жртвуваш низ тој пат, меѓутоа ќе ги отвориш вратите за многу нови и идни генерации што ќе те паметат по тоа што си го направил, колку и да тоа е тешко во случајот кога го правиш. Така да не треба да се откажуваат дефинитивно.